Седмата рунда од ракометната Суперлига на Македонија ни го носи дербито меѓу актуелниот шампион Еурофарм Пелистер и амбициозниот Охрид. Надправар кој ќе се одигра во Битола каде ќе се води голема борба за двата бодови. Битолчени имаат 5 победи и 1 пораз од Вардар, а против Охрид гледаат само на триумф. Додека пак гладиаторите во Битола одат за 7 од 7 и сочувување на врвот од табелата. Охрид како клуб веќе се подига неколку скалила со одлична работа во секој сегмент, со добар и компактен тим ќе конкурира и повеќе од јасно ќе се вмеша во трката за титулата. Бесигнов на домашен терен во Велес ќе го пречека апсолутниот фаворит Алкалоид, каде момци на Кирил Лазаров очекувано ќе треба да ги обезбедат со двата бодови против дебитантот. Вардар ќе гостува кај Прилеп во меч каде двократниот европски шампион оди само на победа и на нови два бодови на своето конто, а пак Прилепчани се освен пораз биде вистинско изненадување. Повратникот во Суперлигата е екипата на Радовиш и понатаму нема бодове на своето конто, иако пред Радовишени беше тежок распорат каде се соочија со фаворити и класа подобри од нив екипи на стартот од сезоната. Но сега против Струга ќе ги бараат првите бодови и прв позитивен резултат. Струга како домаќин ќе нови меч оди на втор сезонски триумф, кој може да им донесе прогрес на табелата, а Радовишени ќе мора да го барат рецептот за триумф. Неизвесен, но и клучен меч ќе се одигра во Кавадарци, во борбата за место во плейоф, каде Тиквеш ќе го пречека тимот на Бутилот Скопје. Кавадарчани не тргнаа според планот, а сега пополека фаќаат приклучок и позитивни резултати со кои се пробиваат кон местата за плейофот. Бутил со 6 бодови на петото место, односно на место кое води во плейофот, а пак Тиквеш е 6 со бод помалку, исто така во зоната за плейоф, па практично триумфот на овој меч може да биде пресек кон борбата за осигурување на местото за плейоф за завршницата. Пролет на домашен терен ќе го пречека Куманово, каде исто така се очекува еден неизвесен меч. Двете екипи се на делба на осмото место со по 4 бодови, а Пролет кој сака место во плейофот ќе мора да атакува на дури втор сезонски триумф. Седмата рунда може да донесе промена на табелата. Може за прв пат екипи да доживеат пораз, а некои да дојдат до први бодови.